Почитувани граѓани, почитувани новинари. Владата предводена од СДСМ донесе одлука со која за прв пат во нашата држава регистрираните индивидуални земјоделки ќе може да користат платено отсуство за мајчинство. Со усвојувањето на програмата за обезбедување на социјална сигурност за жените кои вршат земјоделска дејност, ќе започне реализацијата на посебна мерка за финансиска поддршка во износ од 81.000 денари за деветмесечен надоместок за мајчинство. Оваа програма е креирана по иницијатива и со директна соработка со жените кои вршат земјоделска дејност, кои работат и живеат во рурални средини и остваруваат приход од земјоделска дејност, а досега не добивале платено породилно отсуство. Финансиска поддршка за надоместок за мајчинство ќе се доделува на жена која е запишана во единствениот регистар на земјоделски стопанства како носител или член на семејно земјоделско стопанство, кое семејно земјоделско стопанство остварило финансиска поддршка за 2021 година во износ од најмалку 100.000 денари или има остварен приход од вршење на земјоделска дејност по висина од најмалку 300.000 денари. При тоа, потребно е и да има непрекинат статус на осигуреник, индивидуален земјоделец, согласно Законот за пензиско и инвалидско осигурување во времетраење од 12 месеци пред раѓање на детето. За нас во СДСМ секој еден е важен, секоја една е важна. Затоа продолжуваме со реализација на мерки и политики кои го унапредуваат квалитетот на живот на сите граѓани. Благодарам.